Аеродромот во западниот украински град Лвов од утрово е цел на руските ракетни напади. Градот кој се наоѓа на само 80 километри од границата со Полска, досега беше поштеден од руските гранатирања и голем дел од жителите на Украина наоѓаат тука прибежиште. Според градоначалникот на Лвов, нема жртви во нападот, а уништена единствено зградата за одржување на авионите. Украинскиот претседател Володимир Зеленски вели дека армијата се уште ги има под контрола областите во кои се обидуваат да навлезат руските трупи. За време на битките заробени биле голем број на руски војници, кои како што вели Зелински, Москва веќе ги прогласила за починати. Продолжува нашата борба со една од најголемите армии во светот, но од ден на ден таа станува се помала. Имаме информации дека русите регрутираат платеници да се борат во Украина. Ги предупредувам сите кои сакаат да ја окупираат нашата земја. Тоа ќе биде најлошата одлука која ја имате донесено во животот. Во меѓувреме, жителите на Одеса, градот кој досега беше поштеден од гранатирања, се подготвуваат за руските напади. Градиме барикади, поставуваме антитенковски препреки, ја зајакнуваме безбедноста и правиме планови за одбрана на градот. Според британските медиуми, рускиот претседател побарал директна средба со Зеленски. За време на телефонски разговор на Путин со Ердоган, претседателот на Русија поставил јасни барања за прекин на инвазијата на Украина, а меѓу нив се земјата да биде неутрална, да не стане членка на НАТО, а Киев да ја прифати обврската да го заштити рускиот јазик. Путин исто така побарал и да се признае Крим како дел од Русија. Шефот на руската дипломатија Сергеј Лавров пак вели дека секоја испорака на оружје за Украина претставува легитимна цел на Русија. Според Лавров, голем број на држави се против тоа сад да го имаат последниот збор во меѓународната политика. Санкциите не прават посилни и веќе изгубивме секаква илузија дека некогаш можеме да се подпреме на Запад. Има многу земји кои не сакаат да примаат наредби од Чичко Сем. Представници на Донецката народна република пак обвинуваат дека украинската војска извршила неколку напади врз главната болница во Донецк и дека во нападот биле повредени неколку лица. Воедно објавија дека Русија поспоставила зона на забранети летови над регионот Донбас.